подвлијање на циклонска активност и до крајот на денот во нашето подручје ќе се задржи облачно време со врнежи од дожд кои што повремено ќе имаат обилен карактер и споруследени со локална појава на грмежи. Температурата во земјава денес ќе биде во интервал од 19 до 25 степени. Во Полошкиот регион ќе се задржи облачно време со врнежи од дожд кои што се очекува да бидат пообилни, а температурата денес ќе достигне до 19 степени. И за утре не се очекува некоја значителна промена со тоа што интензитетот на врнежите ќе биде нешто послаб во споредба со денешниот. Утринската температура ќе се движи од 13 до 20, а дневната од 19 до 25 степени. Во Тетово утринската температура ќе се спушти до 15, а дневната ќе достигне до 22 степена. И до крајот на неделата времето ќе биде променливо облачно со повремени врнежи од дожд кои што ќе имаат променлив интензитет и ќе бидат проследени со локална појава на грмежи. Од четврток температурите ќе бидат без поголеми промени.